Дури таму имаме некоја непотпишана изјава од еден од судиите со кој известува за работи поврзани со постапувањето на тој суд. Од друга страна, голем број медиуми деновиве интензивно, значи, изнесуваат наративи, факти кои што официјално не се потврдени, меѓутоа на некој начин укажуваат на отстапување од судиската должност и примена на законите и носење одлука која е, да речем, сомнителна или ваква таква. Ние сме орган кој што ја следи работата на судовите, работата на судовите и не треба да се дозволи и да се шпекулира. Тоа ќе значи и одбрана на судиите во насока на независно и самостојно постапување и одлучување, но зависно од констатираната состојба, може тоа ќе значи и ќе има потреба од дополнително укажување.